Денеска одиме во Попова Шапка, таму ќе правиме снежен град, ќе правиме градбата на Крали Марко и ќе градиме од снег. Моите очекувања се големи, многу ќе се забавуваме. Ова ми е прв пат да одам на Снежен град. Ние доаѓаме од општина Кривогаштани, заедно со Обршани децата. Ќе одиме Попова Шапка, се надеваме дека ќе си помине убаво. Мојот предизвик е да ја завршиме работата што ни е, задачата што ни е наложена, да направиме тоа, да бидеме најуспешни од сите. Подготовките ги правиме во градот што собираме материјалите, значи, за работа што ни се. Тие ни се и од ланската година. Значи, таму со организаторот правиме скици, мапи правиме, најдуваме местото каде што најдобро за градење. И тие одлучува каде, кој град, на кое место ќе гради. Тоа се ученици кои што служат за пример во генерацијата, односно се ученици во генерација, со ова на некој начин ние како локални самоуправи му се одолжуваме за тоа што го постигнале во нивното учење, за успехот, а од друга страна да дадеме поттик и на другите деца да бидат успешни вака и да бидат наградени од страна на локалните самоуправи. Оваа година, како и ланската, односно минатата година, имаме четири деца, по две од централните основни училишта, од Јонче Смугрески Обршани и Манчо Мата Кривогаштани. Тие се првенците на генерација, им посакувам убав престој во Маврово, односно Попова Шапка, и да претставува стимул за сите идни ученици како да бидат натпреварувачи еден вид во самите училишта и да покажат врвни резултати. За прв пат оваа година на проектот Снежен град учествува и општина Долнени со осум ученици, како што спомнавме, првенци на генерација. Им посакувам на дечињата убаво да се дружат наредниве шест дена.